Јас би апелирал, еве, имаме претставничка на ДУИ тука и до другите албански партии. Време е, јас барам и од претседателката Силјановска последниве две недели веќе и активно да разговараме на таа тема. Формира како претседател на Република, мислам дека и е местото, една експертска група. Ја отвори дискусијата прво во јавност, официјално за граѓански устав. Јас сум подготвен да го елаборираме нашиот предлог на преамбула и понатаму да тој процес го разгледаме како едно дополнително можно решение на ова што не држи сега во статус кво. Тешко остварливо во однос на Албанците. Зашто? Граѓански устав. Тешко остварливо, затоа што не се согласуваме со граѓанскиот концепт. Ние без квоти, на пример, сме биле во многу полоша позиција и во јавната администрација, и по приемот на факултетите на Скопскиот универзитет. Квоти. Секогаш имаше квоти на УКИМ. Со квоти, позицијата на Албанците малку се подобри. Со тие квоти од Југославија, еве, Вие инсистирате, значи, на етнички трла. Ние инсистираме и Македонија да остане во 19 век. На